На одржаниот регионален натпревар по математика, кој се одржа во саботата во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, ученичката Теодора Санева од прва година го освои првото место. Успехот се должи на напорната работа со менторката професорка Весна Кушевска. Учениците Јордан Иванов од трета година под менторство на професорката Бранка Димитрова и Ангела Иванова под менторство на професорот Златко Атанасов го освоија третото место, а ученичката Сара Манасиева второ место. На натпреварот учество земаа следниве училишта: Средното општинско училиште Љупчо Сантов Кочани како домаќин, Средното општинско училиште Ванчо Прокија од Виница, Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица, Основното средно училиште Ацо Русиновски од Берово, Општинското средно училиште Ацо Русковски од Берово, Средното општинско училиште Славчо Стојменски Штип, Средното општинско училиште Коста Сусинов од Радовиш, Средното општинско училиште Јахја Кемал од Струмица и Средното општинско училиште Гошо Викентиев од Кочани. Од сите учесници се издвоија 24 поединци кои беа наградени со можност да учествуваат на државниот натпревар, а 13 добија пофалници.